Почитувани новинари, во време на криза, наместо да помогнат, одмагаат. ВМРО-ДПМНЕ кочи законски решенија кои обезбедуваат мерки за помош на граѓаните. Преку нивниот претседател на Комисијата за финансирање и буџет, Бојан Стојановски, ВМРО-ДПМНЕ упорно не закажува седница на која треба да се расправа за законските решенија кои овозможуваат исплаќање на финансиска помош за одредени ранливи категории, како што се пензионерите со ниски пензии, приматели на минимална помош и самоохрани родители. Овие категории граѓани треба да добиваат парична помош во следните 4 месеци. Оваа помош е дел од последниот пакет мерки, вреден над 360 милиони евра, за поддршка на граѓаните и компаниите за справување со последиците од кризата. За потсетување, потребата од усвојување на овој закон е утврдена уште на 17 октомври оваа година и веќе трета недела седница на комисијата не е закажана. Како и многу пати досега, ВМРО-ДПМНЕ повторно, свесно и намерно опструира законски решенија додека граѓаните чекаат помош од државата. Ова е пример за класична негрижа и класично лицемерие. Обвинуваат дека мерките се задоцнети, а тие се тие кои што не закажуваат комисии, каде мерките треба да се разгледаат, а потоа и да се усвојат од страна на Собранието. Во ек на светска економска и енергетска криза, кога брзи и ефикасни решенија се неопходни за надминување на последиците, крајно време е ВМРО-ДПМНЕ да покаже конструктивност и одговорност пред граѓаните. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, преку парламентарното мнозинство, продолжува да работи на законски решенија кои значат директна помош за граѓаните и домашното стопанство. Ви благодарам. Повелете со прашања. Дали ќе ги прифатите предлогот сега што беше од ВМРО-ДПМНЕ за намалување на акцизите на 50% на бензините и 100% на течниот гас? Го повикувам претседателот на комисијата Бојан Стојановски час поскоро, доколку може уште денес, да ја закаже комисијата каде што ќе бидат разгледани сите предлози и сите предлог амандмани. Доколку беше закажана на 17 октомври или пред 15-тина дена, луѓето веќе ќе ги имаа средствата кои што се во овие антикризни мерки. Треба да седнеме на комисијата, да ги разгледаме сите тие предлози и секако дека ќе бидат произлезени најдобрите решенија после комисииската расправа.